И наместо на 14-ти, първият круг да се одържи на 21 април, вторият круг 5 май, и со тоа се обезбедува можноста най-касно 8 февруари да се распишат председателските избори, за да се обезбеди законскиот оквир на обврските и на роковите во смисла на распишување избори, т.е. санкционирано во членот 12 од изборниот законник, дека изборите се распишуваат не подолго од 90 дена од мандатот на актуелниот председател, односно не подолго од 90 дена од денот на одржување на избори, но не пократко од 70 дена од денот на одржување на избори. И ако се реферираме на 21-ви, минимум 70 дена се 9 февруари, односно 8 февруари да бидеме во рамки помеѓу 90 и 70 дена рамка за одржување на изборите.